Овој договор има наслов добрососедство со работка, сите ние да внимаваме. Ако се случи на било кој начин ширење на омраз или квалификување од наша страна дека некој шири омраз или слично кое што овде е истакнато, владата ќе се огради едноставно од ваквите постапки, заради тоа што тоа нема да биде во духот на соработката и во духот на добрососедството за кое што денеска објавуваме и се залагаме. Јас сум убеден дека и нашите граѓани се вкупно пред се одговорните луѓе во ова наша Македонија ќе го сватат во суштина договорот, заради тоа што договорот не треба да биде само текст на ставен на хартија, тој треба да има душа, да водиме грижа, пријателството да го напредиме, да овозможиме договорот да има и поголем дух од тоа што самиот текст го дава во функција на позитивни аспекти на унапредување на соработката од секаков аспект. Јас верувам и ги почитувам правата и погледите на сите, тоа се многу често и различни од мене, на некои поединци во Македонија, тоа го почитувам секако, но секако посакувам длабоко во себе и од моје име и од името на владата ја испраќам пораката да водиме грижа на овој договор, да му дадеме позитивна душа. Овој договор ги отвара перспективите и навистина јас очекувам дека навистина сите ќе водиме грижа да се однесуваме кон соседна Бугарија, но и кон сите наши соседи и кон сите наши пријатели исклучиво пријателски, со дозволена доза на внимание, при тоа секако заштитувајќи си ги нашите посебности, нашите интереси или слично. Секогаш да даваме аргументации и ако се случи било што емитувано, пласирано од страна на медиумот, владата, знаете, согласно закон, најмногу што може да се огради како став на влада, кој што не е исти став со некој медиум. Адриан Келими од Алсатен телевизија. Во врска со член 11 став 4, на кој се вели секој од договорните страни има право да ги заштитува правата и интересите на своите државјани на територијата на другата договорна страна во согласност со меѓународното право. Дали ова значи дека е вклучена тука барање на опозицијата? И ако е ова така, понатаму дали Република Македонија ќе ја преземе можноста да прави уставни промени, пошто имаме соседни држави кои имаат ова мерка и имаат како уставно право, како на пример Република Албанија. Фала. Право е на сите држави да се грижат за интересите на своите граѓани во други земји. Некои тоа го има дефинирано со устав, некои го нема со устав. Ние со промените на уставот тоа право повеќе во уставот не постои, но тоа не значи дека Република Македонија не треба да се грижи за правата на своите граѓани било каде во диаспората, односно надвор од Република Македонија. Тоа уште еднаш ја гледате суштината на самата точка од членот 11 од договорот е вика во согласност со меѓународното право. И Република Македонија и Република Бугарија имат преземено обврски согласно меѓународното право, а тоа значи и правата на своите граѓани кои што живеат надвор од територијата на државата од каде што потекнуваат. Моника Талеска, Цивил Медија. Господине премиер, рековте дека овој договор значи сериозен чекор напред кон една заедничка подобра иднина на младите од Македонија. Но знаеме дека многу млади од оваа држава извадија бугарски пасош и впрочем и многу семејства. Дали со овој договор, што значи бугарски пасош, виза кон Европа? Дали со овој договор всушност би се стопирала оваа појава што сериозно ја загрозува демографската структура во Македонија, бидејќи многу македонци се декларираат јавно за бугари? Јас би сакал денеска да објавам дека тука застанува миграцијата на младите од Македонија кон било каде во светот. Тоа, за жал, не е така, но тоа е во правец на таа конечна цел која што сакаме да ја постигнеме. Овој договор, меѓу другото, ќе помогне во многу за конечно таа миграција да биде стопирана. Зошто? Договорот не приближува кон Европската Унија и НАТО. Договорот отвара, како што напоменав, цел сноп, едно купче на перспективи за Република Македонија, кои што се однесуват на сите наши граѓани, а секако најповеќе на младите генерации. Зголемената трговска соработка со Бугарија сигурно ќе значи работни места плюс овде. Бизнис повеќе за младите, размена на културни вредности помеѓу младите,
транзитирање и туризам, посебно помеѓу младите. Сето тоа го создава амбиентот повеќе кај младите во функција на нивната одлука да останат дома и да не ја напуштат својата земја. Така да, договорот има многу бенефити и предности за Република Македонија. Еден од тие предности е тежне и е од огромна помош кон севкупната аспирација на Република Македонија да ја сопре тенденцијата на одлив на млади луѓе надвор од државата. Од име Совесна, па Горан Трпеновски. Обврзувачки карактер. Сакам да прашам дали овој договор ќе биде од обврзувачки карактер, бидејќи бугарските медиуми веќе го најавија тоа. Кога ќе биде потпишан 1 или 2 август и што значи ова комисија за историски и образовни прашања на паритетна основа за да придонесе за објективно и засновано на автентични така натаму која е таа заедничка историја? Еве вака. Договорот ги има сите права и обврски од кога ќе биде ратификуван, како и секој договор кој што е билатерално подпишан, како и мултилатералните договори кои што Република Македонија ги има подпишано. Договорот може секогаш еднострано да се раскине и тоа ја дава можност, ако некоја било која двете страни биде загрозена, тоа да го направи. Јас се надевам никогаш тоа нема да се случи. Договорот има свој дух кој што треба понатаму да биде следен. И меѓу другото, има на две места формирање на комисии. Едната е мултидисциплинарна, за која што прашувате, и гледате дека таа е должна да доставува извештај од своето работење. Значи, вика, само да го најдам. Значи, комисијата ќе поднесува едногодишен извештај за својата работа пред владите на договорните страни. Тоа апсолутно нема обврска за ниту една од страните, но треба да ги следиме таквите извештаи кои што навистина ќе ги унапредуваат односите помеѓу двете земји. Не знам, денеска можеби немаме ние проблем во областта на дигитализацијата, но можеби ќе излезе. Треба да ги следиме ваквите потреби преку ваквите комисии или слично. Целта е токму на ваквите комисии да ги отстрануваат пречките кои што ќе создават непријателство, антагонизам и да надоградуваат само пријателство и отварање на перспективи. И во делот на она кое што е дефинирано, а го спомнавте, е јасно дефинирана реченицата, имајќи ја предвид заедничката историја која ги поврзува двете држави и нивните народи. Кажува тоа многу се внатре, како што спомнав и порано и денеска ќе спомнам, заедничката историја ќе биде историја која што ќе не обединува, а никогаш повеќе да не разделува. Навистина, да гледаме чашата полуполна, да гледаме во перспективите и во интересите на граѓаните на Република Македонија и воопшто на Република Македонија. Ова е кратко техничко. Дали е договорено кога и каде ќе се подпише договорот? Дали може на Мечкин камен да се подпише или тука во владава? Благодарам. Значи, договорот планираме да го подпишеме на 1 август. А што ме на 1 август, веројатно ќе е во Скопје. Дали тоа што 2 август се честува на неколку места, меѓу кои на Мечкин камен. Значи, договорот ќе биде подпишен овде, во владата на Република Македонија, на 1 август. Борислав од Инфомакс. Во договорот е секдека се само обврски кон Република Македонија. Никаде нема обврски кон Република Бугарија. Вие стоете, не бе, извинете. Во договорот се само обврски кон Република Македонија. Никдека нема обврски кон Република Бугарија за истиот овој договор и за истите точки. Секаде се обврски на двете страни. Провејува. Во едно место има нереципроцитет, каде што вика Република Македонија има обврска, но на друго место има исто така нереципроцитет, каде што вика само Република Бугарија има обврска. И тука е согласен целиот вкупен реципроцитет на самиот договор и на крајот она кое што представува нереципроцитет и само Република Македонија презима обврска, го има исто така дополнително во точка 4, секој од договорните страни има право да ги заштитува правата и интересите на своите државјани на територијата на другата договорна страна во согласност со меѓународното право, кое што апсолутно го дообјаснува точка 5 од членот 11, но и членот 14.
Овој договор на никаков начин нема да биде толкуван така што ќе противречи на билатералните и мултилатералните договори, чии страни се договорните страни. Апсолутно има комплетен реципроцитет на преземање и на права, и на обврски на двете договорни страни. Во член 11, точка 5, став 5, пишува дека само Република Македонија потврдува дека ништо од незиниот устав не може да се употреби и толкова против другата држава. Нема таков став или член за Република Бугарија. Има, ќе го видите во договорот, има каде што само Република Бугарија превзема обврска, тоа е помагањето на Република Македонија комплетно кон нејзината интеграција во НАТО и во Европската унија, споделување на сите искуства, капацитети и ресурси, а истовремено веќе ви одговорив за членот 5, како е тоа решено со антиципативност на точка 4 за самата точка 5 и преку членот 14. Апсолутно, и самата суштина, гледате што е на точка 5. Не може и не треба да се толкува дека представува основа за мешање во внатрешните работи на Република Бугарија. Македонија нема аспирации во мешање во внатрешни работи на ниту една земја. Нашиот устав е демократски и дава и правата и обврските. Македонија нема ниту потреба, ниту сака, ниту има интенција да се меша во внатрешни работи ни на Бугарија, ниту на било која соседна земја или било која друга земја во светот. Политичари и со овие така наречени историчари се мешаат во внатрешните работи на Македонија. Тоа се поединечни изјави на поединци и јас не би ги толкувал. Денеска се радувам на една убава работа која што отвара перспектива, а Република Бугарија превзема обврска, прочитајте го договорот, тоа е членот 14, каде што во суштина представува обврска за сите кои што подпишале меѓународни договори, вакви билатерални договори или слични други договори, кои што апсолутно значат и тоа. Трпеновски. Иако сите го забораваме, дали председателот на државава Иванов е консултиран за договоров, бидејќи се испреплетуваат надлежностите на внатрешната политика? Ние градиме добра кохабитација со председателот на државата. Секако, тековно го информиравме постојано преку министерот за надворешни работи, кој што одржа состанок пред посетата во Бугарија. Јас и министерот за надворешни работи бевме на двочасовни консултации кај председателот на државата токму по ова прашање. Мислам дека вчера беше, или завчера. Завчера беше одржана средба помеѓу министерот за надворешни работи и председателот на државата. Во поглед на ова, неговата сугестија дојде јавно да го објавиме овој договор транспарентно. И тоа го почитуваме. Секако, тоа е наша обврска и пред граѓаните, но го следиме токму и ваквиот дух. Ние во суштина искрено сакаме национален консензус за ова прашање, кое што апсолутно е од посебна позитивна важност и општо добро за Република Македонија и за сите нејзини граѓани. Не би можела јас стварно да продуцирам вакви работи, но ако нешто може би можело или не можело да се случи, овој договор тежне е кон тоа дека помала е веројатноста да не се случи такво нешто. Затоа што договорот на вистина тежне е кон напредување на добрососедството, соработката помеѓу двете земји, а не само тоа, јас ги гледам изјавите на премиерот Борисов, се става комплетно во улога и тој како премиер, владата на Бугарија и сите институции на вистина да ја помогнат на Република Македонија, а не да ја одмогнат.